Сериозна семејна трагедија се случи во семејството во село Симница во Гостивар. Во понеделникот почина таткото, а денес неговиот 24-годишен син. Според добиените информации, пациентот бил примен во болница во Гостивар вчера и по првичната терапија е хоспитализиран на Клиниката за инфективни болести во Скопје, каде починал. Пациентот бил примен со симптоми на треска и висока температура. Информациите се очекуваат да бидат потврдени откако ќе пристигнат резултатите од анализите, односно која е причината за нивната смрт. Нашите камери забележаа уште еден граѓанин кој со исти симптоми беше примен во гостиварската болница и хитно беше префрлен на скопските клиники. Од гостиварската болница се целосно подготвени за брза интервенција и целиот медицински персонал е на повик за било кој можен немил настан. Директорот Илберт Адеми во телефонски разговор ни го потврди настанот, но укажа дека симптомите не се потврдени и сето она кое што се шпекулира по медиумите се информации кои не се излезени од ниту една институција. Адеми апелира да се причека на официјална информација.